trenerski da eksperimentira i da go postavi Demir на десната страна во искомпликува против тројца и на крај загуби топката. И Сени. Фау има од Сефер Емини. Блажевски. Фернандо. Божиновски. Емини. И го пројде Билали, каква грешка сега на Лажевски. Од... Уштерджо. Билали. Греши. Добра акција. Боби Божино. Ја загуби топката. Јурина. Сега се поправи Емини. На прва, добра е оваа позиција и успева Дарија. И Сени заедно со Сухелј на топка Дејан Блажевски. Еве нова можност за Македонија. Ѓорче Петров, Сефер Емини се изгуби. Па го чекаше Демир. Воша. Силек се 1-0, Македонија Ѓорче Петров Шкупи и Шкендија Вардар 0. Чисти во неговиот 40-етник, сега тука Thank you.